Истокот го слави Илинден, најголемиот национален празник на македонците. Овој ден е синоним на македонскиот непокор и вековната борба на македонскиот народ за слобода и самостојност. Првото навестување на слободата, иако кратко, е она од Крушево, 1903-та. Тогаш е создадена првата република на Балканот, Крушевската република, на тлото на македонскиот народ. Илинденското востание, односно создадената Крушевска република, имаше краток век, само 10 дена. Но тоа одекна во целиот свет. Светската јавност дозна дека тука на овој простор живи македонски народ. Второто, конечно исполнување на вековниот македонски сон е со првото заседание на АСНОМ во Прохорпчински. Заседанието на АСНОМ представува потврда за постигнатите политички цели, а истовремено и повик за општа мобилизација на македонскиот народ и народности за конечна победа и за истерување на окупаторите. Со првото заседание на АСНОМ се одбележува почетокот на постојето на Социјалистичка република на Македонија во Федерација на југословенските народи. Прославата на Илинден и споменот за непокорните кои го трасирале патот до денешна Македонија, денес собра многу народ на местата означени да потсетуваат на пролеаната крв и неизживеаната младост за слобода, но и да опоменуваат дека стекнатото треба да се чува. Денешните генерации мораме да учиме и да се навраќаме во историјата за да се воскитуваме на храброста, одлучноста, на посветеноста на нашиот сиромашен народ кој вечно тежна е да има сопствена држава. Денешните генерации мора да знаеме дека ако за време на Илинденското востание, за време на Втората светска војна, јасно, ние пишувавме историјата и ние создаваме историјата, не сме да ни се повтори сега други да ни ја прават историјата, други да ни ја пишуваат, а ние само да се потпишуваме. Токму и поради ова, пораките за единство и сплотеност се најчестите за Илинден. Денес се поклонуваме на делото, храброста и саможртвата која дали генерациите пред нас. Денес е Илинден, празник кој не задолжува, инспирира, се надаме и обединува. Тие се два светли празници, два светли датуми во македонската историја и во создавањето на самобитноста на Република Македонија. Освен национално и државничко значење, Илинден има и големо верско значење, поврзано со огромната почит на народот кон светиот пророк Илија. Тој со својот начин на живот, со својата праведност, достигнал вид совршенство. Лик кој што за време на својот живот на земјата правил многу чуда, нели од Светото писмо и од иконографијата знаеме за неговиот начин на вознесување, имено како што е запишано, тој бил жив однесен на небесата на огнена кочија. Неговата прослава денес најмасовна беше во манастирот во Штипско Долани. Во турците го запалиле пред 15-та година, која е 10-та петали таму. Доваѓа некој српски полк тука и се замолува народот да се... А тоа било целото, повија камења оздоле, целото голем манастир. И тај српски полк задржува се неколку месеци тука и го изградува манастирот. И од тогајка до денеска и понапред се славило, али до денеска не е оставен манастирот никогаш. Оро, 2 дена оро, игра, пеја, народ имаше многу. Неизоставен дел од секој црковен собир се котелите со манастирска манџа. Манастирската манџа е најсладка. Денес приготвуваме до 300 особи, грашче, постно грашче. Колку гравче ставивте? Околу 12 кило ставивме грашче. А нема добра забава без добра музика. Наравно, претежно ние пожелба на гостите. Многу сме задоволни, не само ние, и народот и гостите што беа. Вака денес беше во Долани, но и во сите манастири во регионот кои го носат името на пророкот Илија. Уште помасовно беше во Крушево и Пелинце, каде традиционално се централните манифестации за чествување на двата Илиндена.